Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски уште еднаш денеска од Охрид го искажа задоволството од резултатите на последните локални избори, најавувајќи нови предвремени парламентарни. Убеден сум дека таа разлика ќе ја направат и на следните предвремени парламентарни избори, кои што многу брзо ќе се случат. Од она што можам да го заклучам и видам од досега со градоначалникот Пецаков што разговаравме и што го видовме на лице место после 5 месеци повторно Охрид започнува да се гради, да се движат работите и ќе продолжи во таа насока. Демант на изјавата на Мицковски веднаш стигна од Бихачка, откаде велат дека нема реализирано ВМРО-ДПМНЕ ниту еден проект, не се исполнети изборните ветувања, ниту пак е започнан некој капитален проект. Граѓаните ја гледаат оваа неспособност на градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ секој ден. Затоа, почитувани, Мицковски се заканува со блокади. Затоа зборува за предвремени избори во време на најголема економска и енергетска криза. Знае Мицковски дека рейтингот на неговата партија вртоглаво паѓа и дека го очекува нов пораз на редовните парламентарни избори. Мицковски подсетува на ултиматумот до Димитар Ковачевски за лидерска средба до 10 мај, во спротивно станува на веќе донесениот предлог за активна блокада на собранието. Премиерот Ковачевски пак смета дека треба да има средба за теми кои, како што рече, се од интерес за граѓаните, а не единствена точка на дневен ред да биде предвремени избори, бидејќи изборите има во 2024 година. Лидерот на ДУИ Али Ахмеди смета дека нема ништо лошо во средби, но под услов тие да не бидат условувани и со наметнување на теми, туку за одредени и важни прашања, како тоа за затворање на прашањето со Бугарија. Во меѓувреме во собранието блокирани остануваат повеќе законски решенија, како што се законот за клинички центар, законот за наставници и стручни соработници во основни и средни училишта, законот за службата во армијата, а до крајот на мај во собранието треба да се најде најавениот ребаланс на буџетот.